Вчерашното 18-то коло на Втората македонска фудбалска лига направи да биде исклучително густо во врвот од табелата и на тој начин да има жешка пролет на патот кон влез во Прва лига. Сега во игра се повеќе екипи во трката за влез во Првата македонска фудбалска лига по поразите на Охрид и Шкендија Рачиново. Осого во игра во неверојатна форма и со три победи во низа во пролетниот дел, и тоа без примен гол, со што жетварите на Крсте Крстев се зацврстуваат во зоната за директен опстанок, но притоа имаат отворен простор за висок пласман на табелата. Детон Плочковица и Новаци играат во неверојатна форма, со што двете екипи се доближија до зоната за Прва лига, бидејќи Радовишни имаат само 5 бода негатива од првата позиција, додека пак Новаци е на минус 4 од врвот. Радовишани вчера славеа победа над Слога во Виница од 0-4, а пак Новаци го доби Вардар Неготино во гости со 1-2. Токму овие две екипи искористија најмногу во оваа коло по поразот на лидерот Охрид од Осогово и на Шкендија Рачиново од Скопје, со што пак Пиратите од Автокоманда директно го добија тимот од Рачиново и сега имаат само 2 бода негатива од лидерот Охрид, а притоа Брегалница сега е четврта со 37 бодови и 3 бода негатива од Охрид. Сините од Штип одигра 0-0 против Тетекс во Тетово, а по мечот реагира и се жале на судиски одлуки преку официјално соопштение. Веќе в сабота се играат мечевите од 19-тото коло и одново имаме натпревари каде може да очекуваме промени на табелата. Многу работи ќе зависат од дербито меѓу Новаци и Брегалница, како и од дербито на истокот во Радовиш меѓу Детонит Плачковица и Беласица.